Православните христијани и католици денес го слават Велики четврток, со што се означува почетокот на прослава на најголемиот празник Великден. Но овој ден веќе зачекоривне во последните најзначајни и најстрашни собитија од земниот живот на нашиот Спасител, Господ Исус Христос. Православната црква на овој ден празнува 4 значајни настани. Еден од нив е Тајната вечера, која значи откривање на Божјата исклучителна љубов кон човекот, љубов како сама суштина на спасението. Светата црква ќе одбележува овие 4 настани кои се поврзани со Велики четврток. Тоа е Христовото миење на нозете на апостолите, Тајната вечера, исклучувањето на новиот завет помеѓу Бога и човекот со востановување на Светата Евхаристија, односно Светата Причес, прошталната беседа на Господ Исус Христос со учениците на Сион и првосвештеничката молитва во Гециманската градина и предавањето на Богочовекот и неговите страдања. Католичката црква денешниот ден го празнува на малку поинаков начин. Велики четврток е спомен ден на Исусовата последна вечера. Рано изутрина започнаа со миса, посветена на светото миро со кое се миросуваат болните. Тој ден е обредот на миење нозе, кога Исус Христос на 12 апостоли им ги миеше нозете и покажа послушност и се понизе. Исто тој ден се благословува светото масло, кое е наменето преку цела година за крштение, миропомазание и елеопомазание на болните. На овој ден пред изгресионце домаќинките ги боедесуваат првите велингденски јајца. Најпрво каснуваат малку леп, се вртат кон исток, се прекрстуваат и ги боедесуваат првите 3 јајца, исклучително во црвена боја. Првото јајце се вика Божјаче и се чува цела година.